Во галеријата Хотел Морисон во Лос Анџелес преку изложба на фотографии се прославуваат 50 години хип-хоп. Американскиот фотограф Боб Грауен ја прикажува својата фотографија од Малком Мекларен, кој беше еден од пионерите на хип-хоп од во раните 1980-ти. Неговиот албум Buffalo Gals беше избран од стотици други албуми. Тоа што треба да го направите е да земете одредена количина звуци за да направите хип-хоп албум. Во 1988 година фотографот Тимоти Вајт ја направи оваа фотографија од тогаш се уште непознатиот рапер Jay-Z. Тоа е глас. Тоа е јасен глас на една генерација, на култура која стана нешто друго. Стана дел од музичката свест. Стана нешто свое, свој жанр. И тоа е моќно. Тоа е цела генерација. Тоа е 50 годишнина, тоа е 50 години. Има 50 годишници кои пораснале само на таа музика. Фотографката Шерил Фокс со децении документирала хип-хоп звезди. Таа вели дека хип-хопот инспирира самоуверени жени и пред и зад камерата. Ова е фотографија од 2012 година на Ријана, која во незината кариера има вградено различни жанрови. Таа е добра, ги познава своите таленти и верува во себе. Тоа се жените во хип-хопот. Тие се како еднорози. Ние сме како еднорози. Дури и луѓето ми велат, успеа да ги уловиш сите овие луѓе на овој простор на кои доминираат мажите. А јас ново одговарам, да. Ти си еднорог, ми велат тие. Ние жените знаеме кои сме во хип-хопот. Прославите на музиката и уметността продолжуваат и во текот на годинава со одбележување 50 годишнина. Музичките научници велат дека хип-хопот е роден на забава во населбата Бронкс во Њујорк во 1973 година.